Почитувани гледачи, утринава со нас во студиото на Слободен Печат во утринската програма е господинот Филип Николовски, заменик министер за финансии. Добро дојавте, господин Николовски. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Редко настапувате по медиумите. И министерот редко настапува. Сега да ја прашам, пред да почнеме суштински да разговараме, сега имате министер, имаме заменик министер, имаме дополнителен министер во техничката влада. Како функционирате во Министерството? Согласно Законот за техничка влада, како што кажавте, од 28 јануари имаме дополнителен заменик министер. Функционираме на редовно основа, имаме редовни неделни состаноци, координации и сето тоа е согласно процесите и процедурите во рамки на Министерството. Има ли несогласување? Има ли вака персонални... Генерално несогласување може да има и дома секој. Така. Меѓутоа, на крајот наоѓаме решенија за да биде согласно текот на работата и сите процедури и процеси да течат како што вообичаено тоа треба и се случува во Министерството за финансии. Добро, ќе разговараме генерално за буџет, за пари, за приходи, за расходи, колку ќе имаме време, ќе видиме. Но кога ќе отвориме на сајтот на Министерството за финансии, постојано титка една графа, а тоа е буџетот за изборите. Што значи тоа дека се обидувате на транспарентен начин да прикажете да, како се трошат пари? Согласно законот, односно согласно одредбите од изборниот законот, законик по објавување на по прогласување односно на изборите, од тој датум, значи од 14 февруари, на нашата веб страна, во посебна база, посебен сектор има, каде што се објавуваат на дневна основа, секој ден, имате по датум ако отворите, да, сите плаќања што се вршат по сите ставки на сите буџетски корисници. Осем редовните што се плати пензии и комунални сметки, тоа е согласно одредбите од изборниот законник и сето тоа е за да биде транспарентно, јасно, јавно се она што се прави во Министерството за финансии. Секој граѓан на Република Северна Македонија може тоа да го гледа. Донесовте оптимистички буџет. Генерално, сите буџети претендираат најмногу да имаат развојна компонента, да се троши на капитални инвестиции, на стратешки инвестиции. Но предвидувате и оно што е битно за ова што го правите во изминатиот период за Социјалдемократскиот сојуз како левичарска партија, зголемување на пензиите, зголемување на платите. Можете нешто повеќе за тоа да ни кажете? Да, како што рековте, буџетот е развен оваа година, 5,6 милиарди евра. Во најголем дел се предвидени над 700 милиони евра за капитални инвестиции, имаме над 120 милиони евра повеќе за пензии, над 60 милиони евра повеќе за плати. Сега во месец март е актуелно, имаме повторно согласување, односно зголемување на пензиите, и тоа е добро, бидејќи пред две години поставивме систем за согласување на пензии два пати во годината, во март и во месец септември, пензиите се согласуваат, односно се зголемуваат, бидејќи има поставен систем и пензионерите тоа го заслужуваат. Овој пат сега во месец март пензиите ќе пораснат некаде повторно околу 5,5%. И битно е да кажеме дека во овие две години со се ова покачување сега ќе имаат пензиите раст од над 30% за овие две години. И тоа е затоа што поставивме системско решение, бидејќи ниеден граѓан, ниту пак пензионерите не заслужуваат пред избори, после избори или во било кој дел од владењето на било која партија некој да ги оценува на било каков начин. Кога ќе постави системско решение, понатаму немаме никакви штрајкови, никакви уцени и сето тоа функционира и тоа го видовме во овие две години. Дополнително поставивме системи за раст на минималната плата. Исто така овој месец ќе имаме нов пораст на минималната плата токму поради тоа системско решение. Колку се 2500? Да, ќе порасне околу над 12% и ќе достигне над 22500 денари. Во моментов, односно до сега, беше 20175 денари. И повторно ќе кажам, во овие две години, од кога поставивме тоа системско решение, пред две години минималната плата беше 15000 денари. Сега со ова последно покачување што ќе биде во месец март, ќе имаме раст од над 50% на минималната плата, од 15000 на 22500 денари.
А сега се говори поради и за просечната плата. Го слушав вчера и министърът Битики. И той подсетува дека ветуванията до крајот на вашиот мандат требаше да биде 500 евра. Просечната плата сега е некаде около 700 евра. Согласно последниот податок од Заводот за статистика, за декември месец последната плата е скоро 40.000 денари, без 2 денари 39.998, и ние она што го ветивме во предизборниот период пред 4 години дека ќе достигнеме плата од 500 евра, сега тоа не само што го достигнавме, него над 33% го, да кажам, зголемивме или го надфрливме од 30.000 на 40.000 денари. И оно што е битно во програмата сега што правиме за избори за следните 4 години, просечната плата во Македонија во 2028 ќе биде над 1000 евра, скоро околу 1100 евра, а минималната плата ќе биде над 600 евра, токму поради поставениот систем за согласување на раст на плати и во делот на пензиите, како што е. Ова не е предизборно ветување? Ова ќе биде предизборно ветување, бидејќи сега полека влегуваме. Не е паушално фрлено дека не е предизборно. На гласови, туку... Тоа ќе биде реалност и тоа ќе го достигнеме, дај Боже, и да биде и над тоа во 2028 година. А сигурно ќе биде тоа што ќе го ветим. Добро, и ВМРО ДПМН паушално излегува со некои ветување за зголемување на платите, па некако ретерира. Дали ќе имаме ние сега во овој период на избори во кампањата на давање кој повеќе ќе даде на пензионерите кои повеќе ги даде за платите? Они имаат такво паушално во делот на пензиите, не во делот на платите, ќе мора да ве коригирам и кога видоа... Ке реков, може би ке имаат и за платите, да, и кога видоа дека тоа што го кажувате не е логично, дека пензијскиот систем не може да го издржи тоа, после два дена ретерирао тоа изјава, видоа дека им беа погрешни пресметките, односно ветувањата нереални. От това мислам дека дори и професорот Славевски реагираше на тоа ветување на... Па многу малку треба за десетина минути се прави таа математика и ќе видите дали нешто држи или не држи вода. Така да затоа и професорот Славевски веројатно видел и му кажал дека ова што го изјавиле пред неколку дена дека не може тоа да се исполни. Господин Николовски, да ви прашам сепак, околу просечната плата малку меѓу новинарите има едно незадоволство. И генерално, колку што лаички знам, во Србија тој термин има поинаква синтагма. Таму не велат просечна плата, туку најчесто исплатувана плата. Бидејќи 700 евра, не знам како доаѓате до тој просек, но ми се чини најголем број од средната класа меѓу кои што спаѓаат и новинарите, не ја земаат таа просечна плата. Кога би земале 700 евра, не би биле многу среќни. Видете, има неколку методи или начини на пресметка на плата. Кај нас сега за сега се уште држи тој метод на вадење на просек од сите исплатени плати во државата за претходниот месец. Баше на ниво на просек, изваден со формула за просек. Има и други начини. Некои земји се одлучуваат на различни начини. Некои вадат медијана, некои вадат просек, некои како ова што рековте. Ние се уште се држиме за овој, не значи дека во иднина не може да го смениме методот, меѓутоа сега како што е, така го вади формулата, односно начинот на пресметка, и тоа е точна информација. Не може тоа да може да е добра формулата, може да е точна, меѓутоа веројатно има големи разлики во оние мал број или одреден број на граѓани кои што земаат екстремно високи плати. Има и такви, да. И они кои што взимат многу мали плати. Се добива некоја номинална просечна плата од 700 евра, што е нереална за мнозинството граѓани. Кого да прашате ако пензионерите немаат големи плати во жена пар кој ќе платите интервју, ако прашате новинарите немаат, тоа што кој зема 700 евра плата? Видете, во различни сектори имаме наистина, како што рековте, високи плати во финансиски сектори, во осигурителните бизнеси, во IT секторите, во инженерските, таму има, да кажам, посебно во овие делови, над 1000 евра е во тој дел просечната плата. Имате во овие трудово-интензивните дејности, индустрии, што се каде што па платата е во голем дел под просечната плата. И сето тоа, ако ќе се стави во формулата, едни имаат неколку пати над просек, некои имаат под просек, излага ова што е реално. Со оваа метода води статистика веќе не од сега, тоа е повеќе години наназад. Може би треба да се смени, имаме неколку разговори и иницијативи. Така да, сменете, добра е препораката, може да се размислува во таа насока. Делува лажно, знаете како, на некој начин за добар дел на граѓани и добар дел професии кои што не ги земаат тие пари. Добро, освен платите и пензиите кои што се велам
ви се некој приоритет генерално, не се само плати и пензии, општеството се развива како се развива економијата. Значи бизнисот, фирмите проектиравте развој од 3,4 ми се чини. Да, проектиран раст на бруто домашен производ од 3,4% за 2024 година. На што се должи ова, мислите дека ќе тоа најмногу се должи на инвестициите во приватниот сектор, поддржани се како од капиталните инвестиции од страна на државата и нормално потрошувачката и секако извозната компонента. Така да достижене тој проектиран раст на бруто домашниот производ од 3,4, ќе ние минатата година, како што знаете, имавме рекордна реализација на капитални инвестиции над 700 милиони, поточно 708 милиони евра во две години, 22 и 23, иако беше во година на најголеми кризи, имавме над милиарда и 200, така да со таа динамика ќе продолжиме. Колко очекуваме сега? Над 700 милиони, тука се најмногу во делот на инфраструктурните проекти, коридорот 8, коридорот 10, и железничкиот коридор на трасата на коридорот 8. Речи си половина од овие 700 милиони се предвидени за тоа и тука динамиката веќе треба да се забрза, бидејќи во предходната година повеќе беше во делот на административно менеджирање на проектите во делот на коридорот 8 и 10D и по делот на тие процедури, сега веќе ќе се оди со динамика на сам терен, односно ќе почне да го гледаме на што треба да биде автопат во овие коридори. Малку се доцни или не? Па се тоа согласно договорот. Можда да има некој месец задоснување, меѓутоа оваа година, од оваа 24-та веќе ќе гледаме повеќе машини на терен и ќе се пробиваат траси. Бидејќи она што беше проектирање, она што беше во делот на експроприација на земјиште, тоа е во на некои места е 70-80% веќе завршено, така да веќе од оваа година ќе се гледа тоа. Добро, и ќе чекате ако доцна ќе си платат, така? Си има договор, си има клаузули, така да сите двете страни треба да се ги почитуваат договорите. Видите, најголем придонес кон растот во 24-та година се очекува на да има бруто инвестициите со растот 8,4%, главно, како што видите, да, во интензивирање на реализација на големите државни инфраструктурни проекти. Го наведувате коридор 8 и 10, автопат, железница, преносна мрежа, класификација и така натаму. Или не го прикажувате во PR аспект добро овој аспект сегмент, но и се добија впечаток дека малку тоа се реализира на терен. Како стојат работите и дали во ова влегуваат и овој сегашниот закон за стратешки инвестиции, бидејќи тоа треба да се капитални инвестиции? Видете, сите капитални инвестиции, како што кажавте, не може да се реализираат во 6 или во 12 месеци. Затоа треба административна подготовка, треба план, треба проект. И тоа се подолгорочни проекти, каде што ефектите се гледаат после неколку години. Така и во делот на ова што го спомнавте и за ова што говорев пред малце, ефектите ќе ги видиме оваа следната или потаа година, значи во периодот од наредните 4 години со сигурност. Така беше и договорот со Бехтел и НК во делот на коридорите 8 и 10D, дека тие треба да завршат за 5, односно 5 и пол години, значи таму некаде 2028 година веќе да возиме по тие патишта. Токму поради тоа, бидејќи станува збор за крупни инфраструктурни проекти и во делот на инфраструктурата, и во делот кога се збори за гасификација, и во делот на енергетскиот сектор, за нив треба повеќе години. За една година не се постига тоа и ефектите не може да се видат веднаш. Стратегијата е една работа, но веќе подпишаните договори, како што е за Бехтел и НК и некои други, дали се тие трајни и без разлика на промена на власта ќе продолжат, дали бенефит од граѓаните ќе го почувствуваат без разлика дали ќе биде ова или друга влада, или тоа може да престане? Тоа се договори, тоа се закони кои што се трајни, се изгласани во собранието и тие се со важности, се имаат одредени клаузули каде што имаат право и обврски двете договорни страни. Тоа без разлика кој е на власт. Тие договори се во функција и се имаат важност, како што реков, се имаат и право и обврски. Господин Николовски, главно државата се подпира на буџетски средства во развојот на стратешки инвестиции генерално. Но добар дел
патот кон членување кон Европската унија и соработката со Европската унија ни дава некакви приливи на средства по разни основи. Колку тие ги планирате заедно со буџетот, како ќе бидат потрошени, каде ќе бидат насочени? Секогаш таа помош од Европската унија, од меѓународните финансиски институции е добро дојдена и тоа се случува во изминатите години и ќе продолжи да се случува и во наредните години, бидејќи Европа не гледа и нас како делота Европска унија, и ние сега како се гледаме, бидејќи немаме друга опција кон Европската унија. Токму затоа и пред неколку месеци Европската комисија го усвои планот за раст на Западен Балкан, за забрзан раст на земјите од Западен Балкан. И во рамки на тој план предвидува над 6 милиарди евра помош, од кои дел ќе бидат, ќе имаат грант компонента, дел ќе бидат во однос на заеми, пред се тоа ќе биде како буџетска поддршка во еден дел и секако во делот на инфраструктурни проекти, за да можеме во периодот на овие предпристапни преговори да го забрзаме тој раст, се со цел да можеме во моментот кога ќе пристапиме кон Европската унија, тоа се надевам дека ќе биде до 2030 година, да бидеме што поспремни во тој дел и поблиску до Европската унија. Така да во делот на Македонија, во тие 6 милиарди некаде ќе има околу 900 милиони, тоа секако е поделено на сите 6 земји од Западен Балкан. Има таму одредени параметри према бруто домашен производ по глава на жител, према економски раст. Нас ќе ни припаднат поточно 870 милиони евра, како што кажав, една третина ќе биде како грант компонента, другиот дел ќе биде како заемска помош. На долги рокови преку буџет или би директно дел ќе биде преку буџет, дел ќе биде преку некои кредитни линии кои што ќе имаат извонредно поволни услови на долг рок за државата наша и кои што ќе бидат на доста долги рокови со ниски каматни стапки, зборам за рокови од над 30-40 години со каматни стапки од 1%. Така да се тоа ќе мора и ќе треба да го искористиме, се со цел да го забрзаме растот и да можеме што поблиску да се приближиме кон она што значи Европска унија. Кога да ги очекуваме овие пари? Првата транша, согласно одлуките на Европската комисија, првата транша, отприлика некаде околу 150 милиони, треба веќе оваа година и таа е безусловна. Понатаму, на секој 6 месеци во наредните 4 години, ќе се издвојуваат по одредена сума, која што од една страна ќе подразбира да мора и ние да исполниме некои услови во рамки на реформските процеси, да имплементираме некои закони, да подобриме некои законски решенија и сето тоа до 2028 година да биде реализирано. Ние веќе имавме неколку, да кажам, конференции на оваа тема со сите земји од Западен Балкан, одржан исто од Европската комисија. Првата беше тука во Скопје. Пред две недели бевме во Тирана, беше втората конференција и во рамки на тие конференции се разговара токму на овие теми. И зашто попрво ќе насочите овие 150 милиона за кои што говорите? Чија одлука е тоа? Владата решава каде ќе ги насочи или тоа заедно договорено со Европската комисија? Генерално тоа се договара заедно со Европската комисија и тука, како што кажав, ќе биде дел за развој, за инфраструктурни проекти и дел за буџетска поддршка. Се со цел да се забрза растот и да достигнеме нивоа на раст кои што се задоволителни за предвлез, односно на ниво на Европска унија. Како македонските компании ќе доаѓаат до овие средства, колку лесно и како ќе ние делот средствата кои што често се жалат дека кои што веќе ги добиваме, значи поволни кредитни линии со меѓународните финансиски институции, тука ние како Министерство за финансии подпишуваме договори и преку Развојната банка, која што е државна банка, се доставни тие средства за бизнис сектор по многу ниски камати или на одреден начин некој пат имаат и субвенционирана камата од страна на државата, но секако многу пополни него во комерцијалните банки во државата. Минатата година преку повеќе кредитни линии обезбедивме над 300 милиони евра такви средства кои што се на располагање на бизнис секторот. Во сите индустрии секако најмногу имаше и во делот на
да кажам, зелената индустрија, односно технологија за инфраструктурни проекти за заштита на животна средина, за енергетска ефикасност во делот на дигитализацијата. Така да, сето тоа е достапно преку Развојната банка. 300 милиони обезбедивте или толку и се потроши? На 300 милиони обезбедивме. А колку се потроши? Тоа ќе треба да видиме со Развојната банка. Дали се искористува? Да, се користат. Или остануваат неискористени без? Има интерес. Развојната банка подпишува договори за соработка со поголем дел од комерцијалните банки кои што можат да ги исполнат тие договори и преку нив бизнис секторот ги користи тие кредитни линии за различни проекти. Дали тоа значи дека има дели на некои вработувања што компаниите инвестираат или поверуваат или тоа не е врзано едно со друго? Па не е врзано, меѓутоа секогаш кога се развива некој бизнис, нормално тоа треба да е поддржано и со човечкиот фактор, за да може да се развие во насока како што сака. Ја споменавте Тирана, таму бевте и вие, ми се чини. Да. Скоро со премиерот, колку што може да забележам, меѓу темите се разговараше и за СЕПА. СЕПА. Ке кажете што значи тоа СЕПА, да не морам да читам, да, сега и колку е таа важна? Скратеница од Single European Payment Area или единствен платежен систем на Европската Унија. И зошто е важен тој? Ние сите земји од Западен Балкан, вклучително и Република Северна Македонија, пристапуваме кон тој СЕПА агримент, бидејќи на тој начин се поедноставуваат плаќањата на сите корисници на тоа, на СЕПА, односно на сите земји и компаниите што се во рамки на тоа, се поедноставуваат плаќањата се само во евра, не треба да ги трансферирате средствата во денари, од денари во евра и обратно. Со тоа се намалуваат и трошоците, компаниите стануваат поконкурентни. Дури на самата конференција, еден од представниците на Европската комисија кажа дека на ниво на Западен Балкан и сите овие земји 6 годишно може да се заштедат и над 600 милиони евра, токму поради намалени трошоци, доколку ние брзо пристапиме кон тој СЕПА агримент. Нормално и таму има некои услови, меѓутоа се водат процесите, кај нас веќе направивме измена на неколку закони, воведовме и нов закон за платежни услуги и платни системи. Народната банка, кој што е имплементатор на тој закон и на овој процес, веќе направи 26, мислам, подзаконски акти кои што го регулираат овој закон за платни услуги и платни системи. И сето тоа оди во насока за што побрзо ние пристапиме кон СЕПА агримантот и сите компании од нашата земја да ги видат веќе бенефитите на полесно плаќање, поедноставно плаќање и сега кон на крајот на денот со пониски трошоци, а тоа значи поголема конкурентност. Што значи тоа што побрзо? Колку е тоа брзо? Па можно е веќе до крајот на оваа година да влеземе во таа прва фаза и после тоа веќе многу брзо да влеземе можеби веќе од следната година. Како нешто полнопрено членка или како дел на СЕПА агримантот, сите земји каде што не се сите одеднаш во пакет, него кој како ќе ги исполни условите во однос на измена на закони, во измена на законски процеси, подзаконски акти, меѓутоа тоа би било сигурно ова или следната година. Дали тоа го барат и македонските компании? Па да, тоа за нив ке значи, секако кога вие имате полесен начин на плаќање, кога имате помали трошоци, кога станувате поконкурентни, сето тоа е од значење за бизнес секторот. Тоа е претежно за извозните компании или без? За сите, и увозни и извозни, бидејќи вие увезувате роба, треба да плаќате надвор. Со вашите денари треба да купите евра во некој од банките, а сега кога ги имате парите во евра, тука исто заштедувате на курсни разлики, заштедувате на трошоци при трансакции, така да сето тоа е во интерес и во корист на бизнес сектор. Зашто малку се говори за ова во јавност? Бидејќи сега реално настапија овој дел од процесите, односно во делот на реформата, ние законот за платни услуги и платни системи го сменивме уште минатата година. Согласно директивите од Европската Унија, сега како што кажав, се работат под законските акти, бидејќи има некои рокови каде што некои беа ставени понапред, некои покасно, сега има согласување на тие рокови со овие подзаконски акти и сето тоа е во процедура да бидеме што поспремни или целосно спремни кога би требале да пристапиме кон СЕПА. Зошто коморите често се жалат на некои мерки на владата?
А вие работите така во нивни интерес? Ние секој па да работиме во интерес и на граѓаните и на бизнес секторот. Сите генерално закони кога се менуваат, секој пат и бизнес секторот и коморите се вклучени во тие дебати, во тие дискусии, буквално секој пат и сите нивни, да кажам, забелешки, начини на ако они мислат дека може подобро да се направи, ние ги прибираме, ги резимираме и ги согласуваме. Така да секој пат може да има некакви несогласувања, меѓутоа на крајот на денот го правиме она што е најдобро и генерално вие ако гледате, ние минатата година најголем дел од компаниите, поготово овие што ги рангираат во топ 100 или во топ 200, сите имаат најуспешна година. Така да не верувам некој да се жали или како би се жалел ако има најуспешна година. Сите имаат рекордни профити во најголем дел од индустриите, с големен обем на работа, така да кај нас малце и по некоја линија луѓето генерално сакаат да се жалат или да се бунат за нешто, меѓутоа па не би рекол така, меѓутоа бројките на крајот на денот покажуваат што е и како е. Господин Николовски, благодарам што вите. И благодарам во поканата, по секој време сме тука. Иако, како што рековте, не сме многу присутни на медиумите, меѓутоа, тоа од една страна е добро, бидејќи ако министер или заменик за финансија е многу присутен во медиумите, тоа може би нешто не е во ред. Не, добро е за да ги слушаме извор информациите, бидејќи има малце инверзија во презентирањето на информациите. Во секој време ви стоиме на располагање. Благодарам. И благодарам. Продолжуваме понатаму со програмата «Почитувани гледачи».